Вчера вечер пред полнок голем пожар избувна во куќа на улицата Мара Угринова во Гостивар. Пожарот брзо се проширил и на уште два објекти во непосредна близина. Во огнот изгоре домот на семејството Даниловски, а опожарени се вториот кат и кровот од соседната куќа и покривната конструкција на третиот објект. Повредени лица за среќа нема, а гостиварските пожарникари неколку часа се бореле со огнената стихија за да го локализираат пожарот. 23:30. Се спремнувавме да легнеме и слушнаме нешто лупна. Мисля дека од надвор некој ми чука на ролетна, ја дигнав ролетната, нема никој. Се вратив назад, пак нешто ми лупна и тогаш помислив дека некој крадеш ми е влезен внатре. И се искачувавме нагоре, кога гледаме ламперијата ни гори. И само вратата од балконот ја отворив и ролетната е турнава, кога беше спуштена тамо и нема време. Ништо, тоа гореше, кога излегов надвор, таванот све гореше и викнав по комшите да излезат и тие, да се спасиме барем двете фамилии. Толку беше, викна пожарна, пожарните дојдува. Горниот спрат све, ништо нема за употреба. Долниот е уништен од водата, све е тотално уништено. Не е ништо за употреба. Не, за живење не ми е тука сега. Што да апелирам, се знае кој што може и Господ нека му врати со убаво. Не знам више, нема зборови што да кажам. Фала на секого. Никому ова да не му се случи, мене што ми се случи. Не можам повеќе. Извршен е увид и се утврдува причината за пожарот и другите поединости поврзани со настанот. Неточни се информациите на Обштина Тетово дека добиваме плати според Законот за пожарникарство и не се обезбедени услови за работа како материјални, така и просторни. Реагираат од Независниот синдикат на територијалната против пожарна единица Тетово. Сметаа дека сме така наречен синдикат, значи не сака да се соочат со реалноста дека у синдикатот се 90% од вработените членови. Значи, не сакаа да не примаа на состанок кај градоначалничката. Посочија дека локалните власти манипулираат со јавноста и во просторите на пожарната нема никаква реконструкција со години, нокината преку времената и работата за време на празници да не се исплаќа, како што налага законот. Значи, ништо не се исплаќа законски, како што кажавме на првата пресконференција, се уште незаконски исплатата на платите. Да, пошто пожарната останува да им служи на граѓаните на општината тоа. Започната е постапката да ги бараме нашите права преку судски пат. Од Тетовската противпожарна единица велат дека понатаму ќе интервенираат во гасење на пожари, а правдата ќе ја бараат преку институциите на системот. Нападната жена од куќе скитник и фатени илегалци под сомнеш за кражба се настаните од Црната хроника за изминатото денонокие на Тетовско-гостиварското подрече. 25-годишната Тетовка БР пријавила дека во неделата навечер, околу 22:30, на улицата Браќа Миладинови во Тетово, била нападната од куќе бездомник, кое ја каснало и нанесло повреда на левата подколеница, пошто се обратила за лекарска помош во Тетовската клиничка болница. Полициски службеници од полициската станица Гостивар вчера вечер околу 19:20 ги лишиле од слобода албанските државјани ДЛ и КР, двајцата на возраст од 19 години. Лицата нелегално влегле и непријавено престојувале на подрачјето и се сомничат за инволвираност во кражби во неколку гостиварски села. Двајцата албански државјани задржани се во полициската станица Гостивар, а потоа предадени во Одсекот за прекуграничен криминал, миграции, странци и реадмисија за натамошна постапка. Одсекот за превенција при секторот за внатрешни работи Тетово ја одбележа 10 годишнината од своето постоење. Началничката на одсекот Едита Джемели посочи дека за добрите резултати постигнати во изминатите 10 години заслужна е соработката на полицијата со сите општествени чинители. Безбедно во училиште. Исто така, веќе ова е секоја година ја реализираме. Идеме со средните училишта. Тетово и Гостивар, значи
Офатени се прва година од учениците, исто така кој што мислиме дека тие секоја година, значи првата година кога има одржан овој проект и веќе некако во иднина, нели, втора, трета и четврта, тие се веќе спремни за како треба да се однесуваат, како треба училиштата да бидат побезмедни. Идеме по училиштата, значи, со предавања. Стоп на говорот на омраза, исто така, кој што во последно време малко е исто така и актуализиран. Со говорот на омраза веќе почнавме од 2017 година, прв пат како проект, реализирано во средните училишта, значи повторно се офатени тие првата година, Тетово и Гостивар, кој што 2017 година многу имаше и, да се каже, и ефект, добра содржина, како да го разликуваат децата, кое е тоа говор на омраза и на крај тоа да го споделат со цртежи. И Тетово и Гостивар направи стварно средните училишта добри дела, значи како го препознале говорот на омраза и стварно многу убави фотографии кои што тогаш ги споделивме од Тетово и Гостивар најдобрите и дадени ми е пофалница и тие беа изложени во Тетово кој што секој имаше достатно за да ги разгледа тие слики. Еве еден од таја фотографија кој што успеевме да го ставиме. Овдека исто има некои фотографии кои што се одржани, нели, со учениците предавање. Еве исто така. Исто така, во минатата, односно пред некои, така ми се чини, 3 години, ова беше проект на ниво на МВР, исто така, меѓутоа, решивме да идеме со предавање во факултетот, во Тетовскиот универзитет и во Штуловиот. Начинот на реагурирање на престојот на Република Македонија за студенти страни државјани, кои што беа упатени студентите како треба да го регулира тој престој, како студенти во нашето подрече. Етоа се тие средби на СГГ, советодавни групи на граѓани. Многу сме имале, значи и овие 10 години, секоја година, значи тоа сигурно на 6 месеци одржуваме два пати годишно, а по потреба ги одржуваме и три пати околу советодавните групи на граѓани. Улогата на жената во безбедност, имавме еден проект заедно со невладините организации во Тетово и Гостивар, кој што беше многу, по моје, успешна, што може жената да придонесе во улогата на безбедност. Мислам дека и ова година е, ова е тој состав кој е одржан. Исто така, во основните училишта одржан е проектот Трговија со луѓе, односно деца. Значи, децата се упатени како треба да го пријавува едно вакво дело. Е сега. Превенција од насилен екстремизам, радикализам и тероризам преку полициското работење во заедницата, овдека ќе спомнеме дека исто така одсекот за превенција нешто работи со заедницата само, туку, нели, меѓусебната соработка кој што
и во нашата институција, исто така одржуваме и предавање и на полициските службеници. Исто така, кривични дела од извршење од омраза, некои од нив ќе бидат спомнати. Е, сега ова е малку интересно. Проектот самоубиство и самоповредувањето, почитувај го животот, ова го државме 2014-та, така ценесме дека во тој период имаше голем одзив на самоубиства, посебно мора да истакнам Гостивар беше, и самоповредувањето, така што решивме заедно со верските заедници да си направиме еден проект за спречување за ваквата појава. Исто така и основните на превентивното полициско работење со нашите колеги, значи кое е работењето на одсекот за превенција и превентивната работа во секој линија. Исто така обуката на полицискиот интегритет. Значи, секоја година одржуваме и средби со друштвата, ловните друштва. Значи, секоја година, кога веќе е сезоната за пуштање на ловна сезона. Исто така имаме проект со невладина организација од општина Боговиња, ова одржана, безбедност на учениците во сообраќајот. Рече Едита Джемили, началник на одсекот за превенција при СВР Тетово. На свеченоста присуствува и началникот на СВР Тетово Амир Далипи, како и представникот на мисијата на ОПСЕ Јацек Михалковски. Признанијата во полето на превенција добија повеќе градоначалници, невладени организации и медиумски работници.